1300 добивки со четири погодоци, уште само еден број до крај. Сеа кец фали. Шо фали? Шест, петка фали. Седмиот број е бројот 5. Да видиме што има. Многу шестки поглед. What the fuck? Колку шестки? Дури 166 шестки. Овде нешто смрдит. Абе, шо направивте, бе? Абе, народот го покрадивте. Абе, ми иди од украденото да ви дадам. Леле. Плячкале народов, од 2 до 7 ги пуштиле броеве и 30. Ево, еви го, демек. Разбираш, демек, од 2 до 7 и 30, ево ви го. Остај тоа, остај. Не, тоа, види, тоа уствари, ајде, добро, тие, значи такви, таква државата, таква, све, во ред, тоа го разбирам. Ама народот играт од 1 до 7, 160 комбинации од 1 до 7 играт и се надева, ево да речеме да паднеше лотоно, 160 луѓе ќе треба да дадат по 500 денари ќе ви дојдеше, море. Не ви текна вас дека имат 160 исто будали ко вас, 160 будали ко вас се, море, и ти играт, ќе го делите лотоно на 200. Страшно нешто. Пред некое време излезе еден клип со како водителкава на Лотово го откриват бројов пред да бројов излези. Првиот број е бројот 6. 28. Првиот број е бројот 28. Се надевам дека компјутерот ќе го забележи. Бројот 28 е првиот за вечерва. Го имаме бројот 6 како втор. Па бројот 20. Ова мој да е случај, значи јас не викам сега 100%, разбираш? Мој да е случај, иако што не е случај. Да играш лото, разбираш? Дедо ми игра лото 40 години, до сега најголема добивка му е петка, 1000 денари зеде, пресреќен, сите пари ги вложи во нови комбинации. Човекот е решен да фати седмица, че петка не му нудете. Маријана, слушаш? Не го лажи човеков, 1000 денари сите ги уплати пак назад. Ти да си дотолку грешен за да играш лото, шансиве да добиеш лото се 1 према 10 милиони. Ако е некој математичар, нека прерачуна точно, отприлика од 5 до 10 милиони. Ама ако би биле фер изборов, ако би било фер, ама во Македонија, бе, бате. Во државна лотарија на северноисточна Вардарска српска бановина да играш лото, море. Леле. Знаеш, ме радвет вакви дешавки, знаеш, ако ми даве некоја мотивација за снимање глупости, абе, шо ви е вас, море, луѓе? Ај, овие дупења, ама, вие крепење.